Во декември градоначалникот на турската општина Мармарис Мехмет Октај би требало да дојде во Штип и она што со градоначалникот Сашко Николов го договорија усно да го заверат со потпис и печат. Станува збор за можност за соработка меѓу двете општини кои се планираат во две значајни сфери. Најверојатно ноември, декември, по моја иницијатива, градоначалникот ќе дојде во Штип на Мармарис и ќе направиме соработка со туристичките агенции, со што нашите штипјани, нашите Македонци ќе можат да по привилегирани услови летуваат во Мармарис. Најавена е и можност некои од големите турски производители на земјоделска механизација дел од производството да префрлат овде. Турција има високо современа технологија за производство на земјоделски машини, така да втората цел и на тема што беше на дискусија беше соработката се продлабочи во секторот за земјоделие, каде што нормално со Министерство за земјоделие на Република Северна Македонија ќе направиме една заедничка соработка каде што ќе направиме одлична комуникација. Инаку, градоначалникот на Штип на покана на својот колега од Мармарис минатата недела присуствуваше на четвртиот по ред кошаркарски турнир на ветерани, кој обедини 50 екипи со над 600 учесници од цела Европа.